Шеф на Делчевското јавно претпријатие преправал сметки за вода. На 13 лица им ја намалил сметката за вода и претпријатието го оштетил за вкупно 61.500 денари, односно 1000 евра. Станува збор за лице со иницијали ГГ на возраст од 62 години, кој во јавното претпријатие Брегалница работел како раководител на општи, правни и финансиски работи. Токму оваа позиција му овозможила да ги коригира сметките, нешто што го правел цели две години. Од денес тој е со кривична пријава за злоупотреба на службената положба и овластување. Кривична пријава доби и бизнисменот Пробиштип, кој ќе одговара за злоупотреба на тендерска постапка. Тој како најдобар понудувач од Македонски шуми добил овластување да сече и транспортира дрвна маса, но потоа наместо по законот работел по свое. Немал евиденција за влезна дрвна маса, ангажирал други фирми да го вршат транспортот без склучен договор и без документ за испорачани дрва. На овој начин, на ангажираните превозници им овозможил профит од 227.000 денари или нешто над 3600 евра. Во меѓувреме во Штип полицијата расветли осум тешки кражби, сторени на исклучително дрзок начин. Каде што на осум штипјани од страна на две лица на возраст од 26 и 27 години од Штип, насилно и на особено дрзок начин им биле одземени мобилни телефони и паричници. Од страна на полицијата, лицата се лишени од слобода и од истите со потврда се одземени дел од предметите и вратени на оштетените лица. Случајот се комплетира, пошто против двајцата штипјани ќе бидат поднесени и кривични пријави.